Исахарови синови Беа, Тола и Фуја, Јасуф и Симрон, нив четворица, Толини синови, Ози, Рефај, Ерил, Јамај, Ефсам и Самојул, главатари на татковскиот дом на Тола, храбри јунаци, подредени според сродство. Во Давидово време ги имаше на број 22.600, Озиеви синови, Израј, Израјеви синови, Михаил, Овади, Јоил и Есии, вкупно 5 поглавари. Со нив според сродните семејства беа во воени чети за војна 36.000 луѓе, зашто имаа многу жени и синови. Нивните браќа по сите Исахарови родови, храбри јунаци, беа вкупно 87.000 и сите беа запишани во племенските родословници. Вениаминови синови, Вела, Вехер и Едијаил, тројца. Велини синови, Есвон, Ози, Озил, Еримот и Ирии. 5 семејни главатари, храбри јунаци, во племенскиот попис беа запишани 22.034. Вехерови синови, Земир, Јоас, Елиезер, Елиоенај, Амри, Еримот, Ави, Анатот и Аламер. Сите Вехерови синови, во племенскиот попис по колена, по семејни главатари, храбри јунаци, беа запишани 20.200. Едијаилови синови, Валан, Валанови синови, Јеус, Вениамин, Ехуд, Ханан, Зитан, Тарсис и Ахисар. Сите Едијаилови синови, по семејните главатари, храбри јунаци, беа 72.200, се способни за војна. Суфеј и Упеј, синови Ирови, Усеј, негов син Ахир, Нефталимови синови, Јесил, Гунуј, Есер и Салум. Валини синови, Манасиеви синови, Азрил, кого го роди Манасиевата соложница Арамејка, таа го роди и Махир, таткото Галадов. Махир се ожени од Уфеј и од Суфеј. Сестра им се викаше Мака, името на другиот му беше Салпат, а Салпат имаше керки. Махировата жена Мака роди син, кому му го даде името Фарес. На брат му го даде името Серес, а негови синови беа Улам и Ракем. Уламов син, Ведан, тоа се синовите на Галад, синот Махиров, синот Манасиев, неговата сестра Амолекета ги роди, Исуд, Авиезер и Мала. Семидини синови беа, Ахијан, Сихем, Лихи и Анијам, Ефремови синови, Сутал, неговиот син Верет, негов син Тахат, негов син Елеат, негов син Тахат, негов син Зават, негов син Сутал, Есер и Елеат, нив ги убија галадските граѓани, родени во земјата, зашто слегува да им го одземат добитокот. Затоа нивниот татко Ефрем тажеше долго време, а браќа му одеа да го утешуваат. Тогаш влезе при својата жена и таа забремени и роди син, а тој му даде име Верија, зашто не среќа да се случи во неговата куќа. Керка му беше Сера, која ги изгради долниот и горниот вет Орон и узен Сера. Син му беше Рефа и Ресев, неговиот син Тела, негов син Тахан, негов син Ладан, негов син Амијут, негов син Елисам, негов син Нон, негов син Исус. Нивен имот и нивните населби беа Ветил и неговите села кон исток Наран, кон запад Гезер и неговите села до Газа со нејзините села. Во рацете на Манасиевите синови беа Ветсан со своите села, Танах со своите села, Мегидон со своите села, Дор со своите села, во нив живеа синовите на Израелевиот син Јосиф. Асирови синови беа Емна, Есва, Есвај и Верија и нивната сестра Сера. Вериини синови Евер и Малхил, тој беше Верзавитов татко. Евер им стана татко на Јафлит, Сомир, Хотам и на нивната сестра Суја. Јафлитови синови беа Фасах, Вимал и Асват. Тоа беа Јафлитови синови. А синови на неговиот брат Сомир, Рога, Јехов и Арам. Синови на неговиот брат Елем, Софа, Емна, Селис и Амал. Софини синови Суја, Арнефер, Согал, Вери, Емра, Восор, От, Сама, Силиса, Итран и Веира. Етерови синови Ефони, Фиспа и Ара. Улини синови Арах, Анил и Рисија. Сите овие беа Асирови синови, семејни главатари, одбрани храбри јунаци. Поглавари меѓу кнезовите, кога беа запишани, беа 26.000 во воени чети.